digital game. Lost my wallet and forgot my name. Up and down like a kangaroo. Who knew my money could just vanish too? Mining dreams with a pickaxe app. Electric bill gave my wallet a slap. NFTs of cats in a hat. What am I doing? I can't handle that. Crypto crazy, it's a digital game. Lost my wallet and forgot my name. Up and down like a kangaroo. Добре дојдовте повторно на каналот кај BTG Crypto. Денеска би сакал да ви покажам неколку чартови, да ви покажам што гледаме и то мислам дека ќе се случи на пазарот. И како и секогаш ќе посочиме на кои работи да обрнеме внимание и секако многу е битно да одржиме смиреност, ситуацијска и контекстуална свест и на крај ќе ги погледнеме графикуните да видиме што ќе кажат тие и доколку сте нови овде и што претпоставам дека неколкумина од вас се, бидејќи зголемувањето на цената значи нови посетители, не забравяйте да го притиснете копчето за претплата за да бидете информирани за се што се случува на пазарот, бидејќи верувам дека ве интересира. А ние да започнеме. И моментално гледаме чарт на биткоин во Cup and Handle формација. Тука имаме пробивање на претходниот врв и оваа црвена стрелка ни покажува каде сме имале корекцијата, што значи дека се движиме малку нагоре. Тука ликвидирање на голем број позиции и потоа имаме корекција. Можете да го видите овој фитил тука, кој што се вратил до половината на оваа голема свеќа. Потоа сме продолжиле нагоре и тука имаме дабл ботом, што значи дека повторно кога сме се движиле на претходниот врв, имаме тука две свеќи кои што после кои што следела корекција, очигледно имаме, погледнете го повторно фитилот, сме се коригирале и сме продолжиле нагоре и моментално што се случува, имавме Cup and Handle формација. Ова беше голема и психолошки истрпувачка корекција тука. Повторно продолживме нагоре и сега го стигнавме нивото каде што ни кажува црвена стрелка, што значи дали тука можеби би имале уште една мала корекција пред да продолжиме до врвот, до главниот врв на биткоин. Тоа не можеме да го знаеме, но мислам дека тука би требало да имаме уште една мала корекција за ликвидирање на голем број позиции и повторно да се придвижиме нагоре. А тука можеме да го забележиме параболичното движење на биткоин. Првично сме формирале обсек тука, обсек 3 и обсек 4, од кој што сме продолжиле нагоре и веројатно тука сме излегле малку и ќе се вратиме повторно на ова параболично движење кое што е можно да не одведе до 300.000, но тоа станува да видиме. Едноставно само треба да ја следиме техничката анализа за да знаеме како и што да правиме. Имаме таргет од некои 129.000 тука, веројатно ова ќе биде поголема корекција кога ќе стигнеме до оваа цена. Тука и повторно да се придвижиме нагоре. Сега за сега сме во тренд нагоре и не можеме да знаеме каде и што, само што пробиме нови врвови за биткоин, така да продолжуваме понатаму. А еве нешто и за алткоините, за сите оние кои што се заинтересирани за алткоините. Ова е Total 3, кој што ги исклучува биткоин и етериум, па да видиме што се случува на тој чарт и што се случувало претходно. Сме имале тука А, Б, С корекција, малку подолга. Акумулацијска зона е тука и кога сме пробиле, повторно сме имале корекција во овој квадрат тука и што следува огромно движење нагоре. Тука имаме Cup and Handle формација, пробивање, се движиме во овој
квадрат тука и дали ова започнување на алткоин сезона, кое што и претходно исто така ја гледавме, не можеме да знаеме, но можеме само да се надеваме и да го следиме овој чарт, да видиме како ќе заврши, а малку да апдейтираме и за металите, како што можеме да видиме после 15 годишна консолидација, бакарот имаше ретест и проби моментално и продолжува нагоре. Потоа го имаме Паладиум, Паладиум исто така огромна консолидација, пробив некое движење и сега повторно се врати на да ја ретестира таа зона. Платинум исто така моментално излегува од беар маркетот и Ураниум, тука имаме огромен раст и повторно движење во еден канал, ритест веројатно на оваа зона и продолжување нагоре и секогаш кога металите пробиваат, знаеме дека можеби би следела некоја одредена криза. Не знаеме биткоин како ќе се однесува, дали ќе биде краток период или пак огромен период, не можеме да знаеме, но можеме да ја очекуваме. И сега, некои битни информации кои што сакам да ги абсорбирате во вашите глави. Значи, никогаш не се плашете од тоа кога некој ќе каже дека имаме врв на биткоин. Што значи дека секогаш треба да се плашите кога воопшто не е спомнато тоа. Видите, таква е психологијата. Морате да научите дека биткоин секогаш ќе отиде многу пониско од тоа што се надевате и многу повисоко од оно што очекувате. И времињата да бидеме булиш секогаш е кога другите зборуваат дека треба да идеме подолу и времето за да бидеме максимум бериш е кога сите зборуваат дека ќе одиме уште повисоко, уште повисоко, уште повисоко. Значи, мора да го научиме тоа за да бидеме на пазарот пред другите луѓе. И сега, кога овој Джейми Даймон зборуваше дека биткоин е измама и понзи шема, можете да видите дека тој всушност кога зборуваше тоа, цената паѓаше и тој си ги полнеше своите торби, а голем број на луѓе кои што го слушаа останаа без нив. Медиите се тука само за да ве манипулираат на пазарот. Едноставно е, треба да ги следиме циклусите и доколку ги следиме циклусите, ќе знаеме што се случува на пазарот. И еден од најуспешните ETF-и за BlackRock, а тоа е Bitcoin, не верувам дека ќе имаат поуспешен од овој. Тоа никогаш не се предпоставуваше, но верувајте дека моментално сега тоа е реалноста и тие продолжуваат да купуваат, никогаш и не застана. И како што наведов во претходното видео, биткоин цената го следи М2 и кога М2 се придвижи нагоре, еве можете да видите што се случува со биткоин, верувам дека тука ќе имаме некоја си корекција и повторно да се придвижи нагоре. А биткоин доминацијата моментално можеме да покажеме дека полека почнува да паѓа. Имаме одредена тренд линија која што повторно е допрена и сега за сега паѓа. Подоцна ќе видиме и на чартот во живо што се случува со биткоин доминацијата во моментот и што мислам дека сега е во игра. Сега во игра е да се потполни овој гап тука на 100 од 114.000 до 100, ајде да кажем 16.000, да се потполни овој гап и веројатно би продолжиле нагоре, но доколку е ова поголема корекција од Елиот теоријата, може да добиеме остра корекција надоле, што ќе ликвидира моментално огромен број на позиции. Не можеме да знаеме што е во планот, но бидејќи сме во четвртиот дневен циклус, може да очекуваме ваква корекција, така да ќе оставиме на чартот да си го каже своето. И тоа сакам сега да видиме еден поголем чарт на макро ниво, каде се наоѓаме тука. Можеме да погледнеме дека ова движење
се коригирало 86,90% и трајало 38 месеци. Потоа имаме големо движење на биткоин од 35 месеци, повторно корекција од 84,12% и 47 месеци не донеле до ова дно тука, повторно 47 месеци од дно до дно не довеле до следното дно, 35 месеци до врвот од дното, можеме да измериме тука 35 месеци, корекцијата тука била 77% од прилика и следниот bear market, доколку продолжиме да ги следиме овие броеви, имаме 67,25% корекција. Не можеме да бидеме сигурни, секако немојте да ги гледате овие броеви, овие стрелки се едноставно ставени така, немој да ја гледате цената, немојте да мислите дека ќе стигнеме до, не знам, секако ова може да се стигне тука, ќе стигнеме до некои огромни цифри, ова не го гледате, ова е некој само план, можеби за во иднина, ќе видиме дали ќе се оствари тоа, но за тоа покасно. Сега за сега, пробивање, уште сме тука, немаме затворено, дали ќе има корекција, не можеме да знаеме и, како што кажав, во првата слика, можеме да видиме тука, дека ни остануваат уште малку месеци до 2-3 месеци. Секако ова може да варира, ова не е фиксно, но полека се приближуваме до крајот на овој циклус, тоа мора да ни е јасно. Каде ќе заврши, не можеме да знаеме, но полека треба да го очекуваме во следните 2-3-4 месеци, така да сега моментално можеме да ја погледнеме биткоин доминацијата, што се случува со неа. Можеме да погледнеме тука, имаме пробив, ретест и веројатно продолжување надоле, со што би ја следеле ова тренд линија. Сега за сега барем, погледнете што се случуваше, огромен раст, и само погледнете колку доминацијата брзо може да падне. И тоа е тоа од мене за денес. Секако погледнете други видеа кои што ви интересираат тука, можете да одите во плейлистата. И секако, доколку нешто не ви е јасно, слободно можете да ги гледате овие видеа и да сватите за што зборувам во моите видеа и какви се тие видови на циклуси и како всушност ние следиме цената на биткоин. И секако, доколку мислите дека ова на некој ќе помогне, слободно споделете му го материјалот е бесплатен, ќе остане секогаш тука, така да останете ми поздравени, се гледаме во следното видео, поздрави, чао, чао. Crypto crazy, it's a digital game. Lost my wallet and forgot my name. Up and down like a kangaroo. Who knew my money could just vanish too? Mining dreams with a pickaxe app. Electric bill gave my